Албанците навиваат, албанците од Македонија навиваат за Украина, а македонците како да вртат на кај руска страна, или барем тоа се добива впечаток од анкетата која неодамна беше објавена од Институтот за политичко истражување ИПИС Скопје. И затоа во студиото го имаме Владимир Божиновски, професорот кој ќе ни објасни како и да тоа вие работи. Добро утро за вас. Добро утро. Истражувањето беше за потребите на детектор, нели? На... Да, не, ворете. На сито значи, телевизија. Тука се добива впечаток дека албанците се верни на Украина, а македонците како да вртат на кај... Не. На кај не, Русија. Не, не. Знаете како... Да, треба да се дообјасни. Има... прво, генерално, најголем дел од македонците, која збориме сега за етнички македонци, нели, за тоа што... Во тој контекст, нели, ги споменавте? Да, не, да, да. Еднако сите кои што живеат во Македонија се македонци, нели, по дефолт. Најголем дел од нив се ниту за едната, ниту за другата страна и сака да заврши конфликтот. Затоа што станува збор, знаете, ова како да враќа некои спомени од 90-тите, кога два, тогаш и три, многу блиски и братски народи кои што делат многу заеднички вредности, историја, традиции и така натаму, беа во крвава војна, со тоа да тогаш религијата беше таа која што ги определуваше страните, нели? Говорам за случувањата во Босна пред 25-30 години веќе. 30 години. А сега веќе говориме исто за два словенски народи кои што дури не дели ни религијата, а ниту јазикот. Да. И затоа е многу чудна оваа војна. И знаете, имаше некои аргументации од одредени, да кажеме, анализи, страски анализи, кои што велеа дека, не знам, во Србија, во Бугарија, па и во Македонија имало големи проруски чувства и така натаму, затоа што биле словенски православни народи, или ние сме словенски православни народи, тука се заборава, изгледат, се забора најважната работа, тоа е дека и украинците се словенски православни народ. Така да не гледам зошто тоа би ги повлекло македонците, значи, на руска страна. Значи, граѓаните на Македонија и албанци и македонци се за војната да заврши? Најголем дел, да. Е, сега, кога гледаме оние кои што се определиле, да речеме, за едната или за другата страна, тука нема некоја голема разлика. Имаме, говорам кај етничките македонци, имаме многу слично. Значи, ако тргнеме оној најголем број на граѓаните, на страна кој што се за да заврши војната, се разбира. И не навиваат. И не навиваат, апсолутно. Значи, навиваат да заврши судирот. Од другите, ние имаме слична, да кажеме, подршка и на едната и на другата страна, со тоа да во случајот на оние така наречени, нели, проруски, тоа не се толку проруски, колку што се исфрустрирани граѓани, кои што... поради тоа што и се случува на Македонија изминативе 5 години, соочени со притисоци, соочени со уцени, принудени да голтаме многу, како беше, врели компири, и тоа без некоја јасна перспектива зошто се прави тоа. Без особена причина. Така да, повеќе, ја би рекол, тој дел од популацијата е повеќе фрустриран од колку што е проруски. Затоа што во Македонија никогаш немало силна проруска, проруска струја. Тоа е карактеристично за Србија и Бугарија. Македонија во својата историја, особено конкретно на 19-тите и 20-тите, сега нема, си има историчари кои што може да повеќе да обяснат. Добро, тоа да. Но, поентата ме беше дека Македонија секогаш била пленот кој што Русија го нудел дали на Србија, дали на Бугарија. Па Санстефанска Бугарија, он е влажен сон на Бугарите од 19 век, преку Тодор Живков и до ден денес, е креација на токму на Русија. Така да во Македонија ние немаме некакви силни проруски чувства, како што, например, тоа го има во Србија или во Бугарија. Повеќе е одрасна таа фрустрација и огорченост, колку што е некаква
подршка на таа страна. Така да, јас не би се согласил дека македонците се на повеќе на, да речеме, на едната страна. Најголемиот огромен дел од нив се да заврши војната. Значи, алудираат на мир, тоа е... Апсолутно. А и оној дел, тоа, мал дел, кој што може би се понаклоните, тоа е повеќе како одраз на, на фрустрација. И тогаш не, и тоа не е повеќе про, тука е повеќе анти она што се случува, а кои што не го гледаат како сериозен притисок кој што доаѓа пред тоа. Што била анкетите за ете таа политика на Западот кон Македонија, што велите дека раѓа некаква фрустрација и тоа иде во некаква русофилија? Не можам да кажам политика на Западот. Тука треба да се направи јасна разлика. Ајде, кажете јасна разлика. Значи, јасна разлика. Немаме тука колективен Запад, како што го имаме во случајот... Ама многу тоа сака да го представат од ке нас. Дека не, тоа како некаков... што го имаме тоа во, да кажеме, во случајот со Русија, каде што говориме колективниот Запад е против руската инвазија и ја поддржува... Добре, тоа не е баш колективни обединија тоа како што... И ја поддржува да. Украина. Добро, говориме за НАТО членките, говориме точно за Западна Европа и така. Кај нас треба да се направи една јасна дистинкција. Прво, на една страна ги имаме САД, кој што секогаш може би се единствената светска од глобалните и регионални сили, кои што до сега искрено се обидувале и помагале на Македонија. Видете, уште од, пак ја кажам, од крајот на 19. век, че ние немаме друг партнер на кој што може да се слониме. Другите, во зависност од тоа какви се нивните интереси, може би некојаш биле промакедонска страна, но најчесто си имаат своји играчи тука на, тука на Балканот. Втората работа е дека, за жал, она што најмногу искрено и мене лично ме разочарува, она незаинтересираност. Не дека ЕУ е пробугарска или про не знам каква, да речеме, земјето дерува, туку повеќе се незаинтересирани и едноставни дозволија на Бугарија во случајот да, да ја води играта, без притоа да има некаков посериозен отпор, плюс она што е најбитно. Знаете, никој нема да ви помогне ако самите не си помогнете. Ако вие имате тука одредена власт, која што е подготвена све да даде и све да прифати, зашто тогаш побогу некој би се бунел. Па ние имавме случај со Кирил и Методи, каде што Чешка и Словачка застанаа во одбрана на Македонија, а македонската власт не беше заинтересирана за таа. Сосема незен, значи еве сега гледате со последниот случај што се случува. Значи имате тепачка во Охрид, со луѓе кои што се кои што имаат многу сомнително минато, значи ако не се лажам тепаниот е гонет за кривични дела во врска со опојни субстанции, така барем излезе во медиумите, може ќе овакво може да го провериме, тоа се разбира, но класична тепачка која што Бугарија издига на ранг на меѓународен, односно национален инцидент во односите помеѓу двете држави. И Македонија молчи. Имате министр за надворешни работи кој што отишо, пазете, прво како може човек против кого се водат кривични пријави да дојде бугарски еме да го транспортира во Софија? Чека, нели треба тука да се видат одредени закони од државата или тие не важат? После оди министерот за надворешни работи оди. Нашиот министер. Нашиот? Молчешком стои кога бугарскиот министер говори за некакви палења и терор кои што се случуваат во Македонија. Кога го кажа тоа, мислев, ке сака човекот да се извини заради теророт кој што бугарските фашисти го вршеле во Македонија 41 до 44-та, Ваташа и еден куп други помали, поголеми, најголеми инциденти кои што се случуваат тука. Но он говори тоа за... И нашиот министр си стои немо до него без никаков проблем. Дополнително он вели, ја не верувам на истрагата, ја му верувам на тоа што ќе каже, те како памет. Си каже, Пендиков ли, така нешто. Видете, тоа е... Ако вие добро, се однесувате така... Имаше и реакција од Министерството за надворешни работи, видиме фер до крај, и од председателот Пендаровски, по тие работи, но некако задоцнето беше. Не. Кај нас или нема реакција, или се задоцнети. Пендаровски е познат по тоа што сака да излезе некогаш и да каже, еве, јас сум браникот на, на Македонија, на македонците, за потоа, нели све тоа да си се спакува во она насока која што е утврдил некој друг, односно владата на, на Република Македонија. Така да, вакви излети се познати. Истиот е Пендаровски велеше, а ова ние нема да го подпишеме за оној бугарскиот договор. За после три дена да каже, а овој договор е многу добар. Мислам сега, знаете како,
за да му веруваш на некого треба да има треба да има веќе стекнато одредена доверба, затоа што граѓаните и така по дефолт не многу им веруваат на политичарите. А кога имате политичар кој што менува своето мислење на секој половина час, нема потреба ни да се дискутира околу тоа. Така да, моабетот ми е, ако вие немате оние институции кои што се задолжени да го штитат националниот и државниот интерес, не го права тоа, очекувате некој од странство да го прави тоа? Па веќе го направи, го кажа примерот со Кирил Методи за чешки и словачки. И во неколку други пати излегоа, особено нашите, да кажеме, пријатели и земји кои што многу повеќе го познаваат Балканот од централната источна Европа, како не знам, Чешка, Словачка, Полска, Австрија, Унгарија, тие централ, да не ги заборавам, Хрватска, Словенија, кои што се делат Европска унија, кои што секогаш се обидуваат да помогнат на Македонија. Ама ако Македонија не сака себе се да си помогне, односно државата која што ја води Македонија не сака да си помогне, тогаш ќе се разбере дека никој друг нема тоа да го направи место вас. Хајде вака преку господинов Тепендаровски, па некако е логично да од оваа војната во Украина и расположението во Македонија и сето она што се чувствуваше во и што се случуваше во изминатиот период во Македонија, како тоа се резултира на популярноста на политичките партии. Ако не се лажам, вашите анкети ВМРО-ДПМН има дупла предност пред СДСМ. Нема дупла, али има многу сериозна предност, преку 7%. Видете, на анкетата која што објави Институтот за политички истражувања од Скопје ИПИС во декември беше, да кажеме, најконзервативна во однос на прогнозите каква е. Сите оние 3 или 4 останати истражувања, нели излезе ИРИ, имаше и ИПСОС исто излезе, и уште 2-3 анкети МКДМК и така натаму кои што излегоа, дава многу посериозна предност. Значи да беше неконзервативна односно, предноста беше немала, а сепак и тука се виде голема. Многу сериозна. Знаете, кога ВМРО беше на власт, во најголемата популярност, разликата меѓу двете партии, ова само како споредо, беше околу 6-6,5%, сега над 7%. Тоа не затоа што ВМРО-ДПМНЕ има некоја извонредна подршка како што имаше, да кажеме, на време, туку затоа што СДСМ е толку падната, што веќе се чувствува таа разлика. И тоа ќе продолжи. Знаете како, шансата беше 2020 после изборите. Е, тоа вие неколку пати го имате потенцирано, да, дека помина времето кога времето работи за, условно речено, за владеачките партии, дека тие во еден момент едноставно со секој нов ден губат нов број на гласови. Дали е тоа точно? Тоа јас го кажам тоа. Тоа само ке, значи вака, кога доаѓа одредена партија на власт, во првите година две од владењето, во зависност какво е владењето, има шанса да се зголеми рейтингот, односно да добие дополнителни подржувачи врз база на сработеното. Но исто така, во првите година две, доколку не успеа да го направи тоа, после единствено што може да си го задржува, да се обиде да го задржи рейтингот. Де, видите, предходната власт на ВМРО-ДПМНЕ, они го зголемуваа рейтингот во првите година две од владењето. После го одржува подршката на ВМРО-ДПМНЕ 2008 и подршката 2014, да кажеме, е многу слична, но не се зголеми со зголемувањето, да, на... Да, тешко е да се зголеми додека сте на власт, бидејќи имате еден куп непријатни работи. Но, кога ќе почне друга страна, кога ќе почне да паѓа, тогаш веќе нема крај. Односно, единствено што може да се сопре тој падот, ние гледаме дека не успева тоа на власта. Ја затоа предложив 2020 година, поради изборните резултати, да се направи една широка коалиција и заеднички да се решат проблемите. Исто како и во 2016 што го предложив тогаш на ВМРО-ДПМНЕ како владеачка и не го прифатија, видовме што се случи пот. И 2020 го предложив тогаш на СДСМ како одговорна да формира влада, не го прифати, еве сега СДСМ е буквално, би рекол, тоа беспретерување со најмала подршка во својата 30 годишна историја со оглед нели на овие истражувања, а е со оглед нели на локалните избори кои што поминаа, така да. Тоа е многу лесно. СДСМ би имало и помалце гласови од што ги доби на локалните избори. Да, во моментов тоа го покажуваат истражувањето и тоа пак ќе кажам на нашите истражувања, она што го разликата со која што излегувавме ние неконзервативно, односно е најмала ако споредиме со другите анкети кои што излегува. Вие сте делеа некоја анкета каде што покажува дека СДСМ води во изминатава година две или дека се тука некаде како што на пример ве анкетите 2020
каде што сите тогаш генерално најголем дел велевме плюс минус 7% за едните или за другите, и така излезе. Сега им гледате таква ситуација, не. И сега наместо, значи, да се оди, требаше минатата година да се отиде на избори со цел да се, дури да изгуби се, да само да биде тоа еден, што би рекол, чесен пораз, дури со некоја можност за некакви постизборни калкулации за влада, они продолжија со таа нивна, би рекол, тие нивни акробации со внесување на нови парламентарци, давање буквално све што ќе се побара од нив. И се имаме ситуација каде што СДСМ веќе не е главен партнер во владата. Сега ДУИ е главен партнер во владата. Таква е ситуацијата во момент. Сега да кажете, ова е влада на ДУИ. Ако влези Алијанса плюс, тогаш СДСМ ќе стане една од партиите, значи не водечка главна сила како што нели вообичаено се ВМРО и СДСМ, него една од партиите кои што се, и тоа не прва, него втора партија која што е дел од некаква коалиција. И се разбира детингот ќе продолжи и понатаму да паѓа. Тоа е оној проблем кој што се, со кој што се соочуваат. Сега гледаме дека нема некакви, не знам, имаше некакви спекулации за некаква влада на национален спас да се создаде. Вие велите тоа сте им го предложили на ВМРО и на СДС, а сега па власта може би ќе ја послушаат, може би. Знаете како, власта е сладка изгледа, или не сме биле ние во таа позиција. Нема ни да биде, фала Богу. Веројатно. Сигурно. Не, сигурно. Но неверојатно се менува перцепцијата за реалноста кога ќе дојдеш на одредена функција, бидејќи нема поинакво објаснување зашто не се прифаќаат очигледни потези кои што треба да се повлечат. Мислите сега дека влада национален спас е некаков Не, сега, не, сега не, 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 говорам дека сега веќе е касно. Сега служиме некакви спекулации, не знам и предлози, ама сега веќе е поминато време. А зошто сега е гостно, бидејќи го подпишавме францускиот видете, договор, од 2020, протокол. Е, па тоа ви е исто кога да го говориме за влада национален спас после настаните од 27 април. Можеше да се говори, тогаш говореше некој, а предходно нели се говореш? Дори имаше и сигнали од меѓународни представници дека за да се смири состојбата, за да се може би е добро и на вистина. Некој после 27 април говореше за влада за национален спас. Да, кога веќе пукна тиквата, нели? Нема ни сега да говори. Значи сега она што треба да се случи е да има избори, бидејќи сега сме соочени со ситуација каде што никој не ги избра и не гласаше за СДСМ да прифаќаат бугарски договори и нешто против кое што протестираше најголем дел од народ. Значи, имавме многу ретко во изминатите 30 години такви оригинерни протести како што беа летоска. Имавте и вие анкета за тоа. И тука, ако не се лажам, речи си сите етнички македонци, па и други етнички групи од Македонија. Отприлика околу 60% од вкупниот број на граѓани исклучиво беа против, а над 72-3% од етничките македонци беа исклучиво против. И се уште е така. Ретко се случува таква голема бројка да знаете, биде исто да мисли за една работа. Тие протести беа предупредувачки. Да. И тие не беа партиски. Значи, тука имаше луѓе непартиски, луѓе од едни, од други, од трети партии. Тука немаше, тие не беа протести на опозицијата, тие беа протести на граѓаните. Редко се случува, но тогаш се случи. Тоа бе требаше да е порака за владата, почекајте малку, не избрзувајте, немај да подпишувате све како што ќе ви, некој ќе ви принесе. И сега сме во ситуација каде што власта која што не е избрана за тоа, со премиер кој што воопшто не е избран на избори, значи нема никаков легитимитет, искрено, има он легалитет за тоа што нели избран од СДСМ и така натаму, но нема никаков легитимитет. Кој гласал за Ковачевски 2020 година? Кој го знаел Ковачевски 2020? Го знаеле татко му. Ние може татко му да го знае, веќе градоначалник на Куманово. Кој го знаел него? Ја да видам искрено него познав. Никој. Е сега семате тој човек потпиши ова и сега сака да собере 80 пратена. Не може да собере 80. Ја не знам кои се екзибиции сега, односно знам кои се, може да и за тоа да говориме со влезот, обидот за влез на Алијанса во власта, но ако вие сте толку уверени дека тие ваши тврдења дека Македонија е потребна и го сака промената на уставот, која што персе не е толку страшна, колку што е страшно последиците после тоа со примена на целиот тој пакет на тие последици на бугарски договор. Тоа значи, еве, видовте се ова што се случува со, како се каже, пак Пендиковли, така нешто. Христијан, ако не се лажам, му виши името.
Ова е само, да кажеме, трейлер, што ви кажат. Во филмовите, значи имаш трейлер. Е, ова е само трейлер за она што ќе, и тоа уште пострашно ќе биде. Значи, тотална контрола. Буквално, ако на некој не му се допадне нешто во Бугал, он ќе каже, а не, ние ќе блокираме ради ова. Еве, гледате сега, се случило ова, класична тепашка во Нокен клуб, они викат, а, вето. Замислете си понатаму што може да се... Значи, сосема погрешно се поставени работите, билатерален спор не смее да влезе во европски преговори. Никогаш не било предходно. Добро, ние сме преседали. 15 држави влегоа од 90-та година навака. 15, не, 16 држави влегоа. До сега ниту една држава билатералниот спор не беше ставен. Имаше Словенија и Хрватска спор, и тоа многу сериозен спор, територијален спор за Пиранскиот залив, па се реши тоа. Се реши, па тогаш Хрватска почне да преговара. Не. Се договорија да има комисија која што ги реши, а Хрватска се преговараше и се влезе. После тоа се реши според кога Хрватска веќе беше влезе. Значи, но очигледно кај Македонија немаше таква желба како што тогаш, особено кај Германија, имаше за да ја помогне на Хрватска, немаше некоја држава од ТЕУ. Ја затоа велам штета што сад не се дел од Европската Унија. И Македонија беше оставена на ветрометина, науцена од Бугарија, излезе некој француски предлог кој што беше всушност сите бугарски барања преточени, нели? Француски, не беше тој француски, тој беше бугарски. Ја затоа го велам бугарски предлог, не тоа француски предлог. И овие зема го прифатија. Прво велат неприфатлив е за 7 дена истиот тој да го потпиши, мислам. Сега истата финта од со преспанскиот договор, нели, како беше Линденска Македонија, па не знам ово. И сега во таква ситуација, имаме власт која што тврди дека ова е добро и треба ние да го менуваме уставот. Имаме опозиција која вели не. Затоа, ако сакаш легитимитет, сега да кажете, изборите нема... ке кажат што треба. Така е. Ако ти мислиш дека тоа е така повели, излези на избори и кажи на граѓаните, ова треба да се направи, нели, не знам, европска коалиција биле, ваква коалиција, онаква, во ред, излези на избори да видиме што ќе кажат граѓаните. Добра, ме, јас се сомнам дека некоја партија на избори ќе излези, ќе каже, случи, ние ќе смениме име, ние ќе смениме устав, ние ова. Ама не, видете. Ама после тоа го прават. Е, сега, опозицијата, ако дојде на... Ако ја добија власта, нели? Добро. Под предпоставка тоа да биде ВМРО-ДПМНЕ. Добро. Бидејќи има и најмногу шанси и каже, добро, нели, во кампањата ние, нели, ништо дова не прифаќаме, ние. Добро. Нема да дозволиме промена на уставот по такви уцени. Добро. И после тоа го направат подреден притисок. Сме виделе дека и тие знаат да се истопат под притисок. Види. Дали тие ќе имаат, имаат легалитет, но ќе немаат ни тие легитимитет. Значи, пак ќе кажам, промената, а односно внесувањето на бугарите во уставот персе, иако е проблем, а не е толку критичен проблем како све она другото што беше отпишено. Ако некој успее тоа да го промени, каде што нема историската комисија да биде главниот главното тежиште на одлуки кои што се значени за државноста и самите национални темели на Македонија, значи они се сега под страшен притисок. Зашто луѓето се ставени под таков притисок? Значи, не е фер како прво спрема нив. Па да, ама секој нив може и оставка да си поднесе. Имаш и што ќе направи, што ќе направат со оставката? Ја затоа велам, не поднесувате оставка затоа што пак тие членови кои што се сега имаат македонска национална самосвест и мислам дека и мислат добро на државата и сега за сега долеваат на притисоците. До кого и како ќе видим? Но сега долеват. Што ако се дадат оставка? Власта да намести некои си потрчковци, како што знаеме дека ги има, кои што немаат проблем да прифатат да подпишат се. Па видете во учебникот излегоа, не знам, тие што го пишува некои две господи, учебникот со 200 грешки внатре, мува не ги лази. Сто да излезе да каже, чекай да, значи не една грешка, не две, не три. 133 грешки, и тоа катастрофални грешки имаше таму. Катастрофални греш. Мува не глас. Ќе стават такви као ни во комисијата. Лесно ќе се стопат под притисок, сакате. Што смена? Па ги видовме двете и двете нели на некакви под некакви партиски знамења. Значи кај нас очигледно партијата е све за голем дел од луѓето. Е сега, во историската комисија сепак има луѓе кои што се држат, затоа што знаете како. Имате луѓе кои што немаат кредибилитет и својот напредок го гледаат преку полтронство и преку
прилепување до одредена партија, имате луѓе кои што се изградиле кариера, си имаат кредибилитет и кои што за никоја цена нема да си го уништат својот личен кредибилитет. Прво, личен кредибилитет за какви да било партија. Такви луѓе ни треба. Сега за сега, комисијата е во таа насок, иако имаше доста критики кои ни, мислам дека најголем дел беа неосновани. Така да, не верувам дека составки они ќе може да смеат. Треба да се трне притисокот од нивните плеки. Тоа е целиот проблем. Кој што им го намести власта? Па, самото формирање на комисијата значеше притисок. Не, знаете како? Формирање, ти може да направиш комисија. Француско-германската комисија функционира... Да, ама таа е под Обединети нации. 60 години си функционира. Да, има германско-полска комисија во Обединети нации, сека, УНЕСКО и така натака. Не е проблем да направиш македонско-бугарска комисија, кај што ќе се разменуваат мислења. И сега, знаете како? Едно беше функционирањето на таа комисија пред подпишувањето на Преспанскиот договор, затоа и тогаш велев, значи да, во ред нека се подпише некој договор каде што би се одблокирале, но да не биде понижувачки. Да, не сме еднакви партнери со Грција. Во ред. Во ред, но немојте да се понижиме. А они подпишаа све. И она на крај беше као шлак на торта за Ципрас, кај што вика, не знам, тоа е тоа ќе се применува со отварање на тој и тој чаптер, значи Македонија ќе ги почне како преговорите со ја. И најднаш после се додаде, или по 5 години, зашто се додаде тоа? Ева, поминаа 5 години. Сме почнале некакви преговори. Е, сега, поради тоа што е додадено или по 5 години, ние треба да применувам, иако немаме никаква врска со тоа. Како велеше Кодзијас, а морате да смените и име за внатрешна употреба, што пазете, никогаш предходно не било дел од преговорите. Никогаш, во 30 години. Дали официјално, што неофицијално. Секогаш беше никога... за надолешна употреба. Точно. Значи, никој уште од 92-а, кога излезе проблемот, 91-а година, 92-а, кога се создаде проблемот, никој, дури ни најголемите грчки пропагандисти, не велеа дека Македонија треба да го смени името за внатрешна. Тоа е понижување на народот. Значи, која потребата да се менува име, да те натара некој да менуваш име? Лудо е. Е, сега и тоа беше прифатено, и не само што беше прифатено, а ќе патувате со лични карти, па не само на пасош, мори на лична, е, за тоа треба внатрешно, добро, и тоа беше као, не знам која ќе се отвори, тој е тој чатар, кој слободно движење, или по 5 години. Да, знаете, значи, нема чатери, отварање. После тоа, почна бугарите поинако да се однесуваат. После тоа ни удријани и вето. Сега да кажеш дека Бугарија беше мотивирана од преспанскиот договор. Знаете како, кога ќе имате власт која што е подготвено буквално све да прифати, се разбира дека вие, па тоа се влажните соништа на Бугарите уште 19 од Сан Стефанска Бугарија преку Тодор Живков 72-ра ли беше, ако не се лажам, она прочуена седница на Политбюро кај што ги потврдува тие Сан Стефански позиции на Бугарија во однос на Македонија и на македонците, тие влажни слоништа, они увидува дека сега или никогаш, сега им е само шансата, ние сме имале предходно 30 години владина, ВМРО и на СДСМ, па никој не помислил на ваква работа. Сега видува дека има простор, стегна. Че бугарите намирисаа крв и... Па, еве, гледате дека биле во право, така? Видовме што се случува. Буквално кој што ќе си посака, што ќе си посака, што посакувал 30, 50, 100 години предходно, сега со оваа власт си го добива. Ја затоа не ја велам оваа власт на СДСМ. Не, него врхушката која што во моментов ја води СДСМ. Голем дел од СДСМ беше на тие протести летоска. Така да, и особено поддржувачите и гласачите на СДСМ беа против овој договор. Како, нели, партија која што е настанато од антифашистичко движење и така натаму, и така натаму, иако не е баш така дека сите биле комунисти, партизани, напротив, но... Абсолютно не е. Но, сепак, има некаква, да речеме, има некаква нишка која што од 41-а, 2-а, 3-а, 5-а година се провлекува преку комунистичка, односно Сојузна комунисти Македонија, нели СКМ, ПДП, СДСМ. И они особено се разочарани. И затоа, всушност, рейтингот на СДСМ најмногу потона по мај. Рековте, не биле сите партизани комунисти, но сите партизани биле антифашисти. Абсолютно. И баш веројатно овие, нели, една нејасна ситуација која се отвора околу историјата на Бугарија и Македонија според, нели, во тие
во таа работа на заедничката комисија, веројатно многу луѓе од владеачката партија ги разочара. Мислам дека добро ова го формулирав, дека токму тоа нејасно администрирање на Бугарија за време на Втората светска војна со Македонија разочара голем број на СДСМ-овци. Ете, многу е, значи, ама тоа не е нејасно. Тоа е запишано во светската историја. Не, ја ви кажам, нејасно то толкување според новите предлози кои ги добиваме. Не зборам ја каква е светската историја. Зборувам какви се тие толкување кои се наметнуваат. Најголемиот проблем е што оваа власт, наместо да ги штити македонските национални интереси, се обидува на некаков перфиден начин да им продаде на македонците, односно на јавноста во Македонија, да им продаде што све они се прифателе, али да не ги боли толку многу. А они прифателе све буквално. Све што ќе им се помрадни. Тоа све, што е тоа се? Знаете како? А фокусот на македонци повеќе. Фокусот на надворешната политика и на политиката на една држава треба да биде заштита на незините интереси. И во тие преговори со други држави, при обид да се направи некако друг, че ти треба да ги гледаш твоите национални интереси. Они не ги гледаат нашите национални интереси, туку гледаат како полесно да го продадат тоа што веќе го прифатиле, а прифатиле све. Па видете, јаме си, кажете ми, кога предходно некаква си тепачка во кафана во Охрид ќе предизвика ваков меѓународен инцидент. Кога предходно бугарите биле толку оселени, загина ракометар, беше убиен хрватски, имаше истрага, имаше све медиумите го следено, немаше малте необјава на војна страна на Република Хрватска. Зашто? Затоа што тоа беше тепачка, се уапсија и све, затоа што ние немаме проблем со Република Хрватска. Бугарија, да, ама знаете како, кога вие измислувате или собедувате да измислувате историја, затоа што во Бугарија се уште стивко се шепоти за депортацијата на 7220 евреи од Македонија. Не се споменува тоа многу-многу. Или тоа се прави... Историски факт, имаме музеј во центарот на Скопје. Не само тоа, во сите историски книги. Имаме центар на Холокаустот. Ги има сите жртви во Израел. Ги има и кај нас, список. Вагонот од бугарските железници се чува во музеот во Скопје. Може сите да дојат да го видат. Значи се... Картите, билетите со кои оделе до Треблинка се тука. Е, сега. Но тоа се шепоти во Бугарија. Па во Бугарија, царот Борис III, пријателот на Хитлер, сликани заедно во повеќе наврати, се нарекува царот Освободител, како го нарекува. Што ослободил? Територијите кои што му ги дал Хитлер, кои ги освоил од Југославија и од Грција. Што ослободило? Е, сега, во таква ситуација, значи, што ми беше поентата? Кога бугарската пропаганда и држава била толку осилена во својата пропаганда? Значи, не дека немало пропаганда, секогаш постоело, но националните ставови и ставовите на државниот врв во Македонија секогаш биле такви да не дозволуваат таа пропаганда да се расшири. Ви имате во Бугарија ситуација каде што има 20 пресуди против бугарската држава. 20 или 17? И 20-ти не е. И мува не ги лази. Ништо не преземаат со тоа. А овде имате ситуација каде што ви доаѓа оној како беше Джамбаски, и во сред Скопје вели Македонија не постои и никому ништо, па сега вчера Пендаровски да се размисли да се прогласа министерот за надворешни работи што така кажа дека е свадба тапани како беше на добро сега за доста реакција, но сепак ама нема реакција персонално грата ли? Да. Каја е реакцијата? Па е, кажа дека секој што вели министерот Бујар Османи рече секој што прогласен ли? Не. Не знам дали е технички прогласено, речи дека секој што ги негира македонците, македонскиот јазик, ќе биде... Довербата е недобре доведе. Власт на тоа што ќе го каже, затоа што Заев дојде на власт, ветувајќи, нели, укинување на радиодифузна такса, по после почна да укинува македонската државна и држава и државност. Но, така да, она што требаше да се направи е да не се дозволи некој да дојде тука и да се осети, да се почувствува толку слободен, да може да негира македонската држава во центарот на Скопје. Е, тоа го направи оваа власт. Тоа сакам да ви кажам. Дали ние можеме тоа во Софија да го направиме? А секако дека можеме и најверојатно ќе бидеме уапсени.
Da. Ti možeš da ga napriš, no trpiš posljedice, to vam je već u mojom obetu. Ovdje nemaš posljedice nikad. Pa kakve posljedice? Ove, sad se sprema na 4. februari. Sad se sprema na 4. februari, kje si dojedat Bugarite, može i znamenja okolo spomeni kod na Goce Delčev, ne li, odnosno grob od na Goce Delčev. Da, zajedničko čestvuvanje to što... Pa kje si sprema sve, pa ete, on, znači, vlasta nema nikakav problem, apsolutno su ništa što kje im bide pobarano. А на штета на македонските национални интереси. Што повторно не враќа на она што ја кажав на почетокот околу тие, не знам, некакви проруски чувства. Нема проруски чувства во Македонија. Има фрустрација, има фрустрација и без за тоа што ЕУ, чија членка е Бугарија, дозволува да се... ЕУ која постана темелите на еднакви во различноста, дозволува една од незините членки, најсиромаштата, најпроблематичната, која што не може у Шенген да влезе, иако е 15 години членка, поради корупција, да се живува со Македонија. Па сега што ако е... Джамбаски е европратеник. Да. И што кажат европски парламент, тоа си се негови ставови. Чекај малку. А од друга страна треба да се не знам Македонија ова да почитува Македонија она. Што треба повеќе Македонија да почитува? Мене стварно не ми е јасно, искрено. Што Македонија повеќе да почитува од ова што се прави? Но ако немате власт која што ќе ги штити македонските национални интереси, затоа ве реков, тогаш имате проблем. Не очекувате друг да ви го штити. Зашто побогу некој си не знам чех или словак кој што иако веќе неколку пати го направија тоа или словенец или хрват или поляк или унгарец или австриец да ни помагат, а ни помагале многу во минато и Британија кога беше нели делотел да го прави. Ако самата македонска власт, македонска држава како институција едноставно дозволува да се изживува со неа се. Што очекувате вие? Србија ли треба да штити Македонија? Албанија ли треба да штити Македонија? Понекош така и изгледа, како Србија и Албанија повеќе да штитат Македонија од македонската. Добро, видовме Србија. Карикирам нормално. Да, видовме тоа во ковид кризата дека Вучич беше тој кој што обезбеди вакцини за нас. Не беше СДСМ, владата и Заев. Така да. Да, и тука сте оправ. До некоја нормално се шегуваме, карикираме, но сепак понекогаш така изгледа. Некој друг. А проблемот е, ви кажав, значи, знаете како, ако се постават одредени преговори, односно одреден диалог, не говорам за дебата. Знаете како, дебата, еден, секој ќе се укаже својот и се останува на тоа, па после јавноста нека пресуди кој бил повеќе во право. Но, диалог е обид да се дојде до некакво решение. Јас сум секојаш да има диалог. Јас си за спорот кој што се влечеше со Грција, кога тврде голем дел, а времето работи за нас, јас тврде времето работи против нас, тогаш, и дека треба да се седне, да се преговара, да се направи обид да се да се затвори тој спор. Бидејќи и Грција беше, знаете како, од нигде никаде се појави спорот 92-ра, министерот за надворешни кој што го крираше, беше сменет потоа од татко му на сегашниот премиер. Значи, Грција се 30 години се обидуваше некако да го затвори тој спор. Така да, тука имаше желба за... Имаше волја за... За некакво решение. Да, и можеше да се избутка решение кое што немаше да е такво, да едноставно само ги намами бугарите да, оп, чекай се, а ние дојдовме на ред, видео вие прифаќат све, дај ни. А со Бугарија многу по-комплексен проблемот. Да, да, тука... Многу е по-комплексен проблемот. Значи, не е тоа исто како со Грција. Грците, велат, ние немаме нешто заедничко со вас, али тоа името, Македонија, као било античко и за античка Македонија било грчко. Видете, грците... Вие не сте потомци... Не, знаете како? Вие не сте потомци на Александар Македонски. Да, не сме потомци на Александар Македонски. Но и вие не сте потомци на некој што живеел пред 3000 години. Па не, нормално. Тоа е. Е, сега, знаете како, проблемот, зашто го потенцирам овој спор? Бидејќи од начинот на решение на тој спор, произлезе ова што не се случува со Бугарија. Да беше поинако решен, малку на некој во власта да му текнеше и на Заев не верам дека нешто ќе му текне едноставно. Го знаеме човекот како си беше, него бизнис го интересира само. Но на Димитров, кој што толку сега еве се влегува во одбрана на некакви македонски национални интереси, односно глуми, да му текнеше тогаш дека, чекај, треба да се појасни дека ваков договор ќе значи бугарите ќе не дочекаат на волеј. Само ќе се продолжат ако ти
им дадеш све. Втора работа, грците тогаш има 150-200 експерти кои што беа вклучени во процесот, во Македонија два-тројца луѓе само знаеа што се преговори, како се преговори. Што очекувате вие, каков договор да излезе, кога све се држеше во тајност? И сега истиот тој Димитров ке излегува и он се залагал за некакви македонски национални интереси. Некогашниот министр за надворешни работи и преговарач. Да, не, па, друг Димитров. Има и други луѓе со... кој што преговарал со Грција, да. Не знам. Ева му на крај да ме прашам кога да очекуваме следната анкета. Аудирам новие партиски бројни кои се најинтересни. Видете, со оглед дека нашите анкети, са, има уште, вака како што гледам, уште две до три агенции кои што објавуваат рецензи. За нив не знам, можам да кажам за нас. Ние овие анкети кои што ги објавуваме, тие се само финансирани. Затоа што, знаете како, која ќе финансира некој друг, односно која ќе имате проект кај што треба да се изработи така натаму и така натаму, собствеността на податоците е кај тој кој што ги порачал. За да објавиме ни анкета, треба да само финансираме и тогаш нели и можеме да ги објавиме податоци. Значи, ќе чекаме прво некој да ја нарачка, да сака да ја објави. Не. Поради тоа што ние самите ги финансираме, ние немаме средства секој месец да објавуваме. Но, пракса е на ЕПИС и сме успевале до сега, барем 2-3-4 пати во годината да се обија така да мислам дека некаде околу март месец би, особено кеде интересно после сите овие превирања кои што се сега, што се случуваат, да. Со власта, ке влага алијанса, нема да влага алијанса. Како тоа ке влијае на... Што ке влијае, како ке влијае, значи, мислам дека во март ке... ќе објавиме уште едно истражување со цел нели да видиме како иде тоа движење и подршка во зависност од оние услови кои што се во македонската политика. И певе тогаш јас да закажам средба уште една тука во март да се видиме и да поразговараме за тогаш што ќе биде нели. Благодарам многу, поканата. Да. Владимир Божиновски, благодарам многу. Ние одиме со реклами и со полека да го привршуваме денешното издание на Утрински печат.